Sigurno je jako dobra stvar to da sami odlučujemo o svojoj sudbini, ako tako kažem, da imamo u rukama to da s pobjedom dostignemo treće mesto. To nam je sad cilj. Ekipa Motora je jako iskusna, dobro se miješaju iskusni stari i mladi igrači. Tamo kod njih smo odigrali jednu možda od boljih utakmica i dobili i želimo to ponoviti ispred svoje publike. Имавте ли можност да го видите Мотор на последниот меч против Бидасоа? Одговорија навистина добро на предизвикот, дури и против Скандерборг Архус долго време беа рамноправни во Данска. Da, sigurno su u formi i napravili neki korak napred. Vidjelo se to pobjedom nad Bidasoom i sad je na nama da se dobro spremimo. Imamo dva dana da pregledamo dobro video, da napravimo taktičko pripremu i da uđemo na pobjedu. Се добива со впечаток дека екипата полека влегува во ритам, бројноста во ротацијата е голема, се вратија и повредените ракометари, колку тоа ќе биде од помош сега кога практично ќе се игра среда, недела, практично се до мај? Pa da, vidite, od danas do subote odigramo u 7 dana četiri utakmica. Jako je bitno da imamo velik roster, da svi igrači koji ne počinu da sa klupe unesu neku svježinu, to je za svaku ekipu jako bitno.